Граѓаните уште од сега да планираат повеќе пари за струја. Од јуни или најдоцна јули, нивните сметки сигурно ќе бидат повисоки, а прашањето сега е само за колку? Причина за ова се зголемените трошоци кои енергетските компании ги имаат и веќе прокнижаните загуби, речиси кај сите. Така, загуба за минатата година покажа МЕПСО, а Електрани на Северна Македонија, некогашен ЕЛЕМ, веќе се изјасни дека загубата им е поголема од 6 милиони евра. Освен овие, барање за корекција поднела и Евана Хоум. Поднесени се трошоците до Регулаторната комисија за енергетика согласно законските обврски. Кај Евана Хоум, која ги снабдува домакинствата, цената најмногу ќе зависи од влезните трошоци за набавка на енергија. Информираат од Евана. Ова значи дека регулаторна комисија е речиси пред неминовна одлука, која сигурно нема на никого да му се допадне. Набавката на електрична енергија, универзалниот снабдувач ја реализира на тендер и единствен критериум на овој тендер е најниско понудената цена. При тоа ЕЛЕМ има обврска да понуди најмалку 70% од потребите на домаќинствата и останатите мали потрошувачи, кога ќе знаеме како набавувал, на кое што ние како регулаторна комисија за енергетика не можеме да влијаеме, во тој момент ќе можеме да кажеме во која насока ќе оди цената на електричната енергија. За граѓаните, зголемувањето на сметките за струја не е некое големо изненадување, но секогаш што е болно и тешко прифатливо. Високи, превисоки сметките. Доваѓа многу голем товар, не може да издржи обичниот човек. Највисоки. Сметките највисоки. Вучи што ни продае струјата, најголема грешка. Високи се. Високи за струјата е качија многу и тоа. Лошо е да се качуват, место да намалат сега оваа криза, они ги качуват. Па да ви кажам, па и скапи се. Сепак, што е она што цената на струјата ја прави висока? Најправен тоа е цената по која универзалниот снабдувач ја обезбедува струјата. Потоа доаѓа тарифата на дистрибуција и на крај маржата на универзалниот снабдувач. Здружени, овие фактори на крајот преку регулаторна ја дефинираат цената, која секако за граѓаните секогаш е висока.